Со поддршка на Советот, ВМРО-ДПМНЕ си формираше ново друштво со ограничена одговорност во јавното претпријатие Исар, обвини денес на пресоветничката група на СДСМ. Одлуката на Управниот одбор на ЈП Исар значи дека јавното претпријатие ќе се откаже од дел од својот имот и ресурси за сметка на новиот правен субјект. Одлуката на Управниот одбор не содржи јасни цели и причини поради кои се превзема овој чекор. Одовде се отвара прашањето дали ова правно лице ќе биде само параван за да се задоволат теснопартиските интереси на ДПМНЕ, односно да се постават нови раководни кадри и да се реализираат нови партиски вработувања за кои не е познато колку ќе ги чини граѓаните. Будно ќе ја следиме состојбата околу формирањето и работењето на ова друштво, со што на виделина ќе излезат и причините за негово формирање, а со сигурност тоа не е поради грижата кон граѓаните, туку матни сделки и договори во четири очи. За разлика од СДСМ, кој остави долг од 5 милиони евра во ЈП Исар, ние делуваме во насока на спас на претпријатието и рационализација на трошоците, а не на создавање нови, возврати директорот на Исар Трајче Здравков. Целта на ова издвојување е поефикасно и поекономично работење на јавното претпријатие, односно сметаме дека со овој потег ќе можеме понатаму да функционираме со помали трошоци. Апсолутно не се точни обвинувањата дека се работи за некакви партиски вработувања кои што ќе се случуваат, односно управител на тоа претпријатие е веќе вработен во јавното претпријатие и доколку се издвојат дел од вработените таму задржување ќе бидат исто така од јавното претпријатие. Што се однесува до имотот на јавното претпријатие, наведено е во одлуката дека управниот одбор ќе донесе одлука, значи, за седиштето на јавното претпријатие, односно да отстапи простори за функционирање на тоа друштво со ограничена одговорност, каде содржник е ЈП Исар Штип.